Со огнено оружје вчера вечер повторно е оштетен бугарскиот клуб Цар Борис III во Охрид. Инцидентот го потврдија и од Охридската полиција, од каде посочуваат дека вчера во 19 часот и 12 минути во СВР Охрид било пријавено оштетување на стаклото од канцеларијата на Сдруженијето Цар Борис III, лоцирано на булеварот Македонски просветители во трговскиот центар Амам. На стаклото од надворешната врата и стаклото од излогот на канцеларијата има две оштетувања направени од оружја. За настанот известен јавен обвинител од ОЈ Охрид, по чии насоки се преземаат мерки за расчистување на настанот. Ова е трет напад врз контроверзниот бугарски клуб во Охрид. Претходно беше искршена таблата на просториите во кои е сместен клубот, а минатата недела и излогот каде е испишано името Цар Борис III. Од македонското МНР најостро го осудуваат инцидентот и велат дека ваквите настани се целосно неприфатливи и можат да загрозат човечки животи. Ваквите настани се целосно неприфатливи, можат да загрозат човечки животи и ги заселуваат ретроградните процеси кои се во спротивно со европските интеграции на земјава. Како што пренесуваат бугарските медиуми, бугарските дипломати детално го информирале раководството на Европската комисија за инцидентот во Охрид, а денеска на средба ќе биде повикана и македонската амбасадорка Агнеса Руси Поповска во Софија, во Министерството за надворешни работи, на која ќе биде врачена протестна нота. Бугарското МНР ја нотира реакцијата на Министерството за надворешни работи на Македонија, но се посочува: категорично не прифаќаме вакви тешки кривични дела да се дефинираат како вандалски. Бугарскиот председател Румин Радев пак уште еднаш ја предупреди Македонија дека патот кон Европската Унија води преку признавањето на правата на македонските бугари. Државното раководство на Република Северна Македонија и целото општество кај нашиот северен сосед треба да разберат дека патот кон Европската Унија води преку признавање и почитување на правата на македонските бугари и на нашето културно и историско наследство. Осуда за чинот упати и македонскиот председател Стево Пендаровски и очекува надлежните институции да спроведат брза и детална истрага, преземање на сите мерки со цел расчистување на случајот и одговорност за сторителите. Нападот врз клубот Цар Борис III во Охрид е чин на омраза, изјави копредседавачот на Мешовитата историска комисија Ангел Димитров утрово во Скопје. Димитров вели дека инцидентите влијаат на билатералните односи, но не и на работата на историската комисија, бидејќи тие се држат до својот пристап за решавање на проблемите. Инцидентите со клубовите влијаат на односите меѓу земјите, но не и на работата на комисијата. Тоа е брутален чин на омраза. Нема како поинаку да се коментира. Министерката за култура пак во студио 10 на ТВ24 рече дека се сомнева оти на овие клубови, културата им е суштина на постоењето. Според неа, бугарските клубови во земјава се чиста непотребна провокација. Тие здруженија мора да разграничиме дека апсолутно немаат никаква врска со култура, бидејќи сега не сум го видела нивниот статут како се тие формирани, но се сомневам дека културната соработка би била прва точка на дневен ред на едно здружение кое што се вика Ванчо Михајлов. Инаку, според измените на Законот за здруженија и фондации, бугарските културни центри во земјава имаат рок од 3 месеци да ги променат имињата на здруженијата.